Детската градинка Гоце Делчев и Средното обштинско училище Ванчо Пркево Виница ќе штедат на сметките за вода. Од вчера паркот на детската градинка со површина од 4000 метри квадратни ќе се наводнува со техничка вода од новата бушотина во дворот на обштинското училище Гоце Делчев со длабочина од 30 метри, а со капацитет од 2 литри во секунда. Оваа бушотина ќе ги наводнува и зелените површини во дворот на обштинското училище Гоце Делчев, кое со површина од 5000 метри квадратни, но прво стартуваше детската градинка која веќе го воспостави системот за наводнување и го пушти во функција. Директорот Јованов очекува инвестицијата од 1500 евра постепено да се враќа преку сметките за вода кои во летниот период достигнуваат и до 30.000 денари. Средното обштинско училиште Ванчо Прке од Виница успеа да обезбеди техничка вода на длабочина од 45 метри, која е со капацитет од 3 литри во секунда и ќе ги наводнува зелените површини во кругот на училиштето. За таа намена се потрошени околу 260.000 денари средства од собствениот буџет. Според најавите на двете институции, техничка вода ќе се спроведи и во санитарните јазли на училиштето и на детската градинка.